Почитуван премиере, дали ќе читам од говорница или ќе зборувам, е мое право и ова, ако сакавте да ме навредите на овој начин, стварно не сум навреден воопшто. Меѓутоа, кога зборуваме за историја и кога зборуваме за историски факти, кога зборуваме за предавници и патриоти, прво, мислам дека на грешна адреса се обраќате. Јас сум Митко Трајчулевски од Крушево, од градот символ на македонската борба, непокор, на гробовите на моите предци има петокрака. Имаме чиста и јасна идеологија и ние сите како социјалдемократи, ние сме наследници на сномските идеали и вредности, на антифашизмот, за разлика од хибридната идеологија, за разлика од хибридната идеологија на ВМРО-ДПМНЕ, која час е наследници на Ванчо Михајлов и Тодор Александров, час на Гоце Делчев, и тоа е каменот кој ќе стои на вратот на ВМРО-ДПМНЕ за веки веков. Меѓутоа, како премиер на држава, овие прашања што ги поставив, има историја, меѓутоа има и реалност. Прашањата ги поставив во насока на тоа дека како премиер на државата, со огромно мнозинство на граѓани зад вас, вие сте најповикани, вие имате најголемата одговорност да носите одлуки, да обезбедите максимален консензус, за да обезбедите иднината на генерациите, сегашните генерации и генерациите кои доаѓаат. А да се обвинувам или мене да ме обвинат за предавник, мислам, тоа стварно, одете во Крушево и кажете му во вашиот општински комитет, овие се предавници или овие се бугарачи, не знам што. Верувајте, ќе ви се смеат. Ние знаеме од кај доаѓаме и знаеме која идеолошка подлога ја носиме. Благодарам. Немам дополнително прашање.